На Велигден сум се заљубил. Од македонската естрада највише си го поштујам Џокси, него бар еднаш годишно го слушам. Коректно. Затоа што повеќе ако ме слуша, ќе биде досадно. Се додека не почна да ја пуштат песната на Џокси, рано е да се спремате за Велигден. Џокси, ајде сега една песна за Велигден сум се заљубил. Добро, може, како не, и две ако треба. А за сите Велигден, за Џокси Свети Валентајн. Не знам дали сте приметиле дека Миланка, Џокси и Кондарко воопшто не стареат. Кондарко беше политичаров. Па не сум го видел одамна, не знам дали не може да се мерат ни едниот и другиот со мене, ја имам 61 година, а гледајте на што личам. Го заебав Џокси. Се заљубил пред Велигден, ова го имам прочитано и вреди е. Дај Боже повеќе вака да се заебует. Барем да се одржуваше Евровизија на Велигден, па Џокси да го пратевме. Јас мислам дека најдобра опција ни е Република Велигденска Македонија и инклузивна химна од Џокси на Велигден сум се заљубил. Зошто? Затоа што љубовта е универзална вредност, нормално со превод на сите јазици и националности кои можат во Велигденска Македонија. Ова е нешто најболе. Фала ви многу. Поздрав, се најубаво.